Пораката од мене како претседател на владата е: криминалот значи затвор, значи одговорност. Секој што ќе се огреши треба да си прифати одговорност. Не обвинуваме никој, тоа може само истрагата да го потврди. Виновен е оној само секако докази ако има. Целта ни е да ја испратиме пораката, немојте да си играте играчка со парите на граѓаните. Секој денар буквално е потребен во оваа наша земја, заради тоа што граѓаните го уплаќаат во државната каса. И нема да дозволиме никој да си игра играчка. Секако наша аспирација е меѓу 1 септември и 1 октомври да ги пуштиме лековите комплетно без квоти. Тоа е сериозен исчекор. Државата влегува во сериозен ризик, но граѓаните ќе имаат лекови. Ако успееме да ги ставиме контролните механизми, ние ќе стартуваме со еден ваков процес. Така да суштината е буквално пораката. Немојте да крадете од граѓаните и од државата. Затоа што без разлика кој во каков сегмент работи, тоа е казниво по кривичниот закон и се одговара со казна затвор. Пораката е таа која што ја испраќа.